Филмска сцена се случувала утринава во селото Калузлија, Карбинско. Од нивата неколкумина вооружени лица од соседното село ја грабнале 27-годишната Ајсел Мемет. Али ова тутуна што е грабано, грабано. Јас сум родител на момата. Не смееме да ги пуштиме вака. Кои се тие силом да го крадат? Ајде, колку души се биле, не знам. И снаата плака и вика згоре. Јас не може да кажам. Не смеат да идат ќерките на тутун вака. Дај еднаш да се реши оваа работа. Според таткото, се било брзо и ненадејно. Само ја виде колата од кај кампус, завртеа нагоре, нагоре, чури и оди. И како не ќе им биле враќа? Тоа кинапирање е оваа работа. Луѓето одат на работа, не може сите да се врнат. Сепак грабнувањето не поминало без обид на најблиските да ја спасат. Ние трчаме по колата, ние кога видиме дека се враќа колата нагоре, ама ние не сме виделе кој има у колата, не, нас ни кажаа дека девојчето го грабнаа. Значи, ние ојдеме од тука до настанот на колата дека беше, ојдеме таму, тај ни избега подолу нагоре, а тие двајцата симнале у патот уште пред да застане колата на настана. Случајот е пријавен во полиција, но со повеќе детали оттаму ќе излезат по комплетирање на случајот. Инаку несудените сватови досега Ајсел за невеста во нивната куќа ја барале неколку пати, нуделе и пари, но ниту семејството, ниту таа не сакале да биде сопруга во фамилија која не била на добар глас.